почитувани лекари, медицински персонал, почитувани представници на медиумите, собственици на компаниите, почитуван министр за здравство, вице-премиер. Навистина ми е драго и чест што присуствувам на еден ваков настан токму во време на оваа здравствена економска криза која што ја имаме, а тоа е да ги промовираме новите респиратори кои што се донација од неколку општествено одговорни компании. Тука сакам да истакнам благодарност од мое име, од име на владата до Мега Кумано, до Голден Арт, Акустик и Гримак, кои што ова време на пандемијата почувствува дека е време на солидарност и дека ако во нормални услови се ствараат услови да правите бизнис во една држава, во време на криза е време кога треба да дадете нешто од себе, да помогнете на сите, да помогнете на здравствениот систем, едноставно сите заедно да ја споделиме таа грижа, тој предизвик кој што стои пред нас и мислам дека ова што го направи овие компании покажа добар пример за тоа како треба да се однесуваме сите. И во нормални услови, меѓутоа како треба да се однесуваме и во време на криза. И институциите, и државата, и приватниот сектор. Оваа криза со COVID-19 не научи на едно, а тоа е дека само преку пожртвуваност и посветеност, како што тоа го прават лекарите и медицинскиот персонал, и тоа за сите без да прашаат кои сме, какви сме, од каде доаѓаме, се бореа на првата борбена линија против овој непознат непријател. И второ, солидарноста на граѓаните и на компаниите, кои што на секаков можен начин допринесува што е можно полесно да го поминеме овој период. И токму преку таа посветеност и пожртвуваност се покажа дека институциите на системот функционираат безпрекорно во овој период, дека знаевме многу брзо да се преструктурираме во рамките на администрацијата, во рамките на здравствениот систем и да покажеме дека ако сакаме, можеме и тоа многу подобро и многу повеќе од тоа што сме го правеле во претходниот период. Така да обезбедите донација на 85 вакви неинвазивни респиратори во моменти кога многу мал број сме имале во здравствениот систем на нашата земја и уште 25 други апарати концентратори на кислород кои што исто така многу помагаат во здравствениот систем и ќе помагаат и понатаму, покажува само дека таа солидарност која што треба да ја имаме е силна порака за секој од нас како треба да настапуваме во натамошниот период. На крајот сакам уште еднаш да се заблагодарам и од мое име, од име на владата, до сите лекари, до целиот медицински персонал кои што беа на првата борбена линија и кои што направија да ја добиеме првата рунда од битката со непознатиот непријател. Меѓутоа таа битка продолжува и понатаму. Благодарам на сите медиуми, на сите медиумски работници кои што исто така беа на првата борбена линија и преку правовремено информирање допринесоа таа борба да биде успешна, на полицијата, на одбраната, на пожарникарите, на сите оние кои што беа посветени во целата оваа битка. Меѓутоа останува уште многу како борба која што треба да извојуваме до конечна победа, а таа победа ќе зависи не од друг, туку од граѓаните. И затоа уште еден апел до секој граѓанин на државата. Ако сакаме да успееме, ако сакаме да победиме, ако сакаме да помогнеме на лекарите, на медицинскиот персонал, тогаш да се придржуваме до мерките за дистанца, за социјална, за физичка, на носењето на заштитната опрема и на тој начин да си го скратиме периодот во кој што ќе работиме и ќе живееме во некакви вонредни услови. Напротив, да направиме се, да се вратиме во нормален начин на работење на живење, кој што сите ние го посакуваме, меѓутоа
без да дадеме дел од себе, а најмалку е тоа што можеме да дадеме да ги почитуваме мерките и правилата, не можеме да ја постигнеме крајната цел, а тоа е да успееме да ја добиеме битката со COVID-19. Уште еднаш благодарност од мое име, честитки да имат успех во натамошниот развој овие компании и нека ова биде поттик за сите други кои што ќе помогнат на здравствениот систем, заради тоа што на крајот од криштата кризата покажа дека во нормални услови многу повеќе треба да разговараме за лекарите, за медицинскиот персонал, за нивна помош, за поддршка на болниците, за да кога ќе дојдат вакви состојби можеме позитивно да одговориме и да имаме успешна борба. Благодарам.